Почитувани, Зоран Заев и екипата околу него си играат држава. Над 1,2 милиони евра изнесува штетата која што државата ја претрпе во изминативе четири дена поради нефункционирањето на РЕК Битола. Само исклучувањето и вклучувањето на блокот 1 ја чини државата над 200.000 евра. Секој ден неработа ја чини државата 240.000 евра. Или вкупно досега, штетите што државата ги претрпела изнесуваат над 1,2 милиони евра. Неспособноста и некадарноста на партиските војници на СДСМ, вработени во државните претпријатија, или желбата да му се овозможи личен профит на некој бизнисмен близок до власта, снабдувач со струја, ја чини државата од почетокот на годината до денес за само девет месеци над 20 милиони евра. 20 милиони евра изнесува штетата која е причинета поради над 15 пати исклучување и вклучување на блокот 1 на РЕК Битола. Пари кои што наместо на санирање на штетите од неспособноста и некадарноста на власта, можеле да завршат во нови проекти и нови мерки. СДСМ се неспособни да управуваат со државните претпријатија. СДСМ се неспособни да менаџираат со парите на граѓаните. СДСМ мора да си заминат. Ви благодарам на вниманието.